Надминати се почетните проблеми со единствениот европски број за итни повици 112 и сега тој работи на територијата на целата држава. Ова денеска го соопшти директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов, која нагласи важноста од функционирањето на овој број, затоа што заедно ќе се координираат повиците до полицијата, брзата помош и противпожарната служба. Бројот 112 функционира на целата територија на државата. Тоа значи дека граѓаните од било кој град, од било кое друго населено место од нашата држава можат слободно да се јават на бројот 112 и оттаму да ја добијат неопходната помош, односно да бидат упатени, префрлени во институцијата која што е неопходно, но при тоа нашите телефонски оператори имат и координативна улога и можат истовремено да известат неколку институции, но многу често се случува да дадат и совет на граѓанинот, бидејќи често се случува граѓаните на 112 да барат услуги кои што не се во надлежност на овие министерства кои што ние ги покриваме и чии што повици ги координираме. Ангелов вели дека овој сектор има за цел да ги прима, координира и насочува повиците до надлежните министерства или институциите, односно да ги координира кризните ситуации. Како што веќе реков, во функционирањето на секторот 112 во овој безмалку еден месец забележавме одредени слабости и како што најавивме, работиме на нивно надминување и корекции во движење, бидејќи ако одевме на идеална варијанта, односно да направиме онака како што би требало идеално, тоа немаше да може да се направи на самиот старт и најпрво преку работата во Скопје детектиравме одредени слабости, кои што ги надминавме и продолживме на целата територија на државата. Слабостите пред се однесуваат на комуникацијата и координацијата со останатите институции, бидејќи и за нив ова е нешто ново. За еден месец, колку што функционира бројот, примени се околу 27.000 повици или околу 950 на ден.